Деновиве во детската градинка Гоце Делчев започнаа градежните активности за проширување на капацитетот на старата градинка преку програмата Форуми во заедницата. Ќе се градат три нови занимални со површина од 150 метри квадратни. Проектот финансиски е поддржан од Швајцарската агенција со помош на општина Виница. Оваа година детската градинка аплицираше преку проектот Форум на заедниците со проект за проширување на старата детска градинка. Во конкуренција од десетина проекти, нашата градинка го доби проектот, во кој беа предвидени 1 400 000 денари од Швајцарската агенција за развој. Направивме, детската градинка изработи проекти за проширување. Значи, има сопствено учество од 300 000 денари. Остатокот од средствата, при проценката што беше направена, се утврди дека оваа инвестиција ќе чини околу 4 100 000 денари. Значи, од 2 400 000 денари ќе финансира локалната самоуправа на градинката. Со завршувањето на работите, градинката ќе биде проширена со дополнителни 150 метри квадратни. Поконкретно, ќе бидат проширени три занимални и ќе биде направена настречница за складирање на пелетите, бидејќи во овој објект загревањето е на основа на пелети. Инаку морам да напоменам дека за овие 5 години ова е пето проширување на капацитетите на детската градинка. Прво направивме проширување на, изградивме целосно нова занимална во новата градинка. Оваа градинка овде проширивме две занимални пред 2 години. Отворивме нова детска градинка во Трсино. Во Истивање очекуваме деновиве да биде пуштено во употреба и ова ќе биде пето проширување, што сметаме дека направивме доста за згрижување на најмладата популација на општината. Инаку во моментот во двете градинки се присутни 272 деца, а на список се 350, вклучувајќи ги и децата од ромска националност, чија бројка е 40 и 18 деца во градинката во